Општина Дојран и годинава учествува на саемот за туризам во Белград, Србија, што се одржува до 26 овој месец. Според информациите од локалната самоуправа, на овој престижен саем се претставуваат убавините на Дојран и Дојранското езеро, локалните кафеани, ресторани и сместувачки капацитети. Имаме голем број промотивни материјали кои ќе бидат поставени на штандот на Дојран на Белградскиот саем и ќе бидат поделени на заинтересирани посетители. Инаку лани Дојран имаше успешна промоција на туристичките капацитети на саемот во Белград, а според остварените ноќевања, значајно место заземаат тие од гостите од Србија, кои порано само поминуваа низ Дојран на пат го Грција, но од лани сѐ поголем е бројот на српски туристи кои престојуваат и во повеќе денови на брегот на езерото, соопштија од општината. Голем број оператори, но и посетители на саемот во Белград се интересирале за туристичката понуда на Дојран, која изобилува со разновидни содржини и стана една од посакуваните дестинации на Балканот. Секоја година саемот за туризам е на површина од 30.000 квадратни метри и е домаќин на околу 900 излагачи од 50 земји. Брои околу 65.000 посетители и над 12.500 професионалци од туристичката индустрија, од кои 650 се домашни излагачи во рамките на програмата „Србија на едно место“, а 250 се странски, меѓу кои, освен Дојран, на саемот во Белград се претставуваат и општините Охрид, Демир Капија, Гевгелија, Стопанската комора за туризам, Хотелската асоцијација, како и Агенцијата за поддршка на туризмот.